Од август да се прогласи кризна состојба во енергетскиот сектор и да се активира Комисијата за енергетска криза со цел обезбедување пари за компаниите за предстојната грејна сезона, која според сите предвидувања ќе биде една од најтешките досега, најави денеска на пресминистерот за економија Крешник Бектеши. Ние планираме, како Министерство за економија, да го ставиме во функција комисијата согласно законот за енергетика и да прогласиме во август кризна состојба во делот на електричната енергија, но таа комисија согласно правилникот и одредбите предвидени и во законот и во уредбата која е усвоена од страна на владата предвидува различни мерки, вклучувајќи ги и рестрикциите. Сепак, министерот Бектеши е оптимист дека ограничување на потрошувачката преку рестрикции ќе се избегнат. Ако се одвива све согласно планот и во случај да нема забрана на увоз на електрична енергија, таков пример во нашата држава сме имале од страна на Република Бугарија, која во одредени периоди, значи, забранила извоз на електрична енергија, тогаш не верувам дека би имало рестрикции во нашата држава. Вчерашната одлука на Европската банка за обнова и развој за обезбедување 100 милиони евра во делот на ликвидноста на ЕСМ за да може во одредени периоди од годината да купува електрична енергија и да купува јаглен и мазут за потребите на сите капацитети, до некаде може да ја ублажат состојбата. Планирано е да работат сите три блока во рек Битола, ТЕЦ Осломе и ТЕЦ Неготино. Паралелно, Министерството за финансии подготвува нов пакет на мерки, кои би започнале да се применуваат во септември и ќе важат до крајот на годината, а ќе бидат наменети за најранливите категории на граѓани.